Си беше еднаш едно младо момче кое реши да го скрати патот кон дома низ градските гробишта. Но невнимавајќи, паднало во тази ископан гроб. Иако било во одлична физичка состојба, не успеало да искочи независно од неговите обиди. Па затоа се стуткало во едниот ќош, чекајќи го утрото како би можел да повика помош. За кратко време, уште едно момче решило да го скрати патот низ градските гробишта и паднало во истиот тази ископан гроб. За разлика од првото момче, ова момче не било во одлична физичка состојба, дополнително имало конзумирано и алкохол. И се обидувало и тоа да искочи, не знаејќи дека има друштво во гробот. Брзо се налутило кога го слушнало гласот од за себе: „И јас се обидов, но ништо не успеа.“ Да видите, интересно, но веднаш нашло начин како да искокне од гробот. Колку и ние сме спремни да направиме работи што не ни знаеме дека ги имаме како способност или капацитет, оној момент кога ќе се променат околностите. Само за кратко потсетување, не многу одамна ја имавме короната, која од нас разбуди многу различни способности и многу различни работи за кои што верувавме дека сме спремни или не сме спремни да ги направиме. Што уште лежи во вас? Се гледаме.